Онака како што налага многовековната традиција врзана со богојавленските обичаја, согласно православната вера, чесниот крст денеска се врлаше и во општина Кривогаштани. Најстрекен меѓу сите верници беше 24-годишниот Христијан Момировски, кој верува дека фаќањето на светиот крст со сигурност ќе му донесе среќа. Нему ова му е 9-ти обид, а 3-ти успешен. Се фрлам 9-ти пат по светите води во општина Кривогаштани. Ова е огромна чест и задоволство да се учествува на еден ваков верски настан. Им посакувам среќа на сите кои што се фрлија по светиот крст, им посакувам среќа на сите во општина Кривогаштани, на сите семејства во Република Македонија. Господ нека дава здрави и среќа за секој дом, во секое семејство и нека бидат водите благословени. Локалната самоуправа обезбеди и пригодни подароци за сите учесници во овој богоугоден чин. Традиционално и оваа година во општина Кривогаштани по повод големиот верски празник се одржа фрлање на крстот. Таа чест оваа година имаше Христијан Момировски. Од моје лично име, од името на домаќините, му посакувам пред се него многу здравје, среќа, многу успеси, него на неговата фамилија, а исто така многу здравје, среќа и успех им посакувам на сите жители на општина Кривогаштани и на сите жители на Република Македонија. По светиот крст во општина Кривогаштани последниве години бројот на верници кои се фрлаат по светиот крст е се поголем.